Креативките од општините од Вардарскиот регион се сретнаа со претставници на бизнис секторот. Целта е да постигнат соработка за да можат своите рачно изработени производи полесно да ги пласираат до потрошувачите. Искуствата покажале дека жените кои со многу љубов и труд изработуваат накит, сувенири, модни додатоци, парчиња облека, тешко успеваат да го освојат пазарот. И самите тоа го споменуваа и кажуваа дека најтешко за нив е да продрат до пазарот и да ги продадат своите производи. И ние во осмислувањето на самиот проект го имавме тоа во план и знаевме дека од секогаш проблемот е како да се стигне до пазарот, до потенцијалните потрошувачи и како да се продадат производите. Затоа во тој сегмент испланиравме и повеќе активности за промоција и продажба на нивните производи, преку онлайн продажба, на вебсајт, преку агенти за продажба, кои што поминаа специјална обука за комуникациски вештини, промоција и маркетинг, кои што на терен ќе ги продаваат нивните производи на потенцијални потрошувачи. Жените кои се вклучени во проектот на Фондацијата Фокус, а чија цел е нивно економско зајакнување, користат најразлични материјали во изработката на производите. Велат дека преку проектот успеале да совладаат многу повеќе техники на работа, а се надеваат и на успешна продажба на производите. Мене искрено, јас и претходно имав работено, многу ме привлече што беше проектот осмислен до продажбата. Не е по секоја цена да се материјализира, но сепак мислам дека сосема човечки е да го очекуваш тоа. И мислам дека и очекувам како се одвива делот проектот кон крајот, веб порталот и продажбата. Нема да бидам нескромна, искрена ако кажам дека е навистина нешто што исполнува, барем мене. Јас изработувам волна, производи од волна. Тоа е фактички најстариот начин на работа на волната. Волната се пласте и со помош на сапун и вода се сврзуваат волнените влакна и така добивам производ. Јас изработувам повеќе од делот на уметноста, значи сликање на стакло, на глина, значи во делот на уметноста повеќе изработка на некои предмети. Проектот Економско зајакнување на жените од Вардарскиот регион се реализира во сите општини од регионот. Истиот се спроведува со невладина организација од Словенија и финансиски е поддржан од Словенското министерство за надворешни работи.